На пет различни локации низ главниот град утре во 5 часот и 17 минути ќе се спроведе аудио-уметничка акција во траење од една минута „Разбуди се, Скопје“, која треба да ги потсети граѓаните на точното време на катастрофалниот скопски земјотрес од 26 јули 1963 година. Со акцијата ќе бидат опфатени Музејот на современа уметност, Музејот на град Скопје, Градскиот трговски центар, Порта Влаа и едно озвучено возило ќе се движи по булеварот Партизански одреди. Возилото ќе тргне во близина на Соборниот храм и ќе се движи по Партизанска. Годинава ќе бидат опфатени само еден дел од Скопје, од 60 до 80 илјади жители. Организатор е групата која ги прави урбаните уметнички акции низ Скопје и работи во рамки на Центарот за современи уметности. Идејата на оваа акција е на еден можеби и помалку груб начин да се потсетат граѓаните на Скопје на трагедијата и да се даде нова димензија на јубилеите на земјотресот. Сметаме дека оваа традиција на будење на градот на 26 јули, која од 1964 па се до раните 90-ти години постоеше во Скопје, претставуваше извонреден начин на потсетување на граѓаните за жртвите на катастрофалниот земјотрес, кој скоро во целост го сруши градот и го измени неговиот лик, но и го трасираше патот кон модерно Скопје, велат организаторите на акцијата. Според нив, Скопје би требало да ја продолжи традицијата која опстојуваше повеќе од 30 години и треба секоја година градот да се буди со звукот на сирените, кои оддаваат почест на жртвите на земјотресот.